Në fshatin Kondofë tek Medresja e këtij fshati rrethorës së 13:30 ka ndodhur një aksident ku janë përfshirë 3 makina. Si pasojë këtij aksidenti të rënd kanë pusuar 2 nxënës, të cilët kanë qenë duke ardhur nga shkolla duke ecur në trotuar. Nxënësit janë dërguar në spitalin e qytetit. Несреќата се случила во 13:30, а полицијата на местото на настанот дојде во 14:50 минути. Деновиве беа регистрирани и други сообраќајни незгоди, но министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски вели дека откако застанал на чело на МВР, бројот на жртвите во сообраќајки е намален. Гледате колку се подобрени резултатите со тоа што колегите се нон-стоп на патиштата и нон-стоп во контрола. Имаме сериозно намалување на бројот на жртви во сообраќајот. 2013 година, 198 жртви сме имале. 2021 имаме 111 жртви. Тоа е благодарение на посветеноста и на работата, или ако сакате, од моментот додека јас раководам со Министерство за внатрешни работи, од 2016 година до денеска имаме постојан пат на жртвите во сообраќајот. Пред неколку дена една девојка го загуби животот на пешачкиот премин кај трговскиот центар Сити Мол, а трагично настрада еден маж поминувајќи улица кај мостот Гоце Делчев.